По 10 дена од невремето можам да кажам дека веќе утрата овде во Стајковци се се подобри и подобри, ако се земе предвид дека армијата е овде на терен и напорно работи за чистење на цел отпад, на цел смети шут кој што настана од поплавата. Армијата деновиве е фокусирана на дезинфекција на селото во текот на вчерашниот ден. 4 тима на армијата вршеа дезинфекција, особено на улицата 40 во село Стајковци, која што беше и најпогодена од невремето, бидејќи се наоѓа веднаш до самиот автопат, кој што исто така беше доста погоден и е оштетен од поплавата која што го запати Стајковци и Сингелик. Ние во моментов се наоѓаме во селото Сингелик, овде на терен се веќе армијата, овде е полицијата која што се координира и веќе прави подготовки како ќе го започне овој ден, кои улици ќе бидат исчистени денеска и каде ќе им се помага на мештаните од село Стајковци. По текот на вчерашниот ден и колешката Елена Муковска разговараше со поручникот Оливера Томовска токму околу дезинфекцијата на Стајковци. Четата АБХ на терен излезе веднаш кога настана овој немил настан во селото Стајковци. Четата АБХ има добра опрема и исто така добри тимови кои што веднаш правилно се беа распоредени. Ние согледавме ситуацијата, правилно ги распоредивме тимовите. Имаме 5 тимови кои што непрекинато работеа во селото Стајковци, поминати се сите куќи, сите улици. Можам да кажам дека сите куќи се завршени, ги поминавме целосно дезинфекцијата. Очекуваме некои подроми доколку се уште имаше такви куќи кои што водата не беше извадена, да ги поминаме и тие и утре целосно можеме да кажеме дека дезинфекцијата во селото Стајковци е завршена. Ако може и колегата да сврте камерата, и најголем број од армијата и волонтери, граѓани се упатуваат токму по оваа улица со цел да се среди оној неред кој што е настанат на оваа улица. Од утро забележувам дека скоро сите екипи армијата се упати по оваа улица, мештаните, водовод, македонски шуми, но и доста многу волонтери од селото, но и од соседните села кои што непрекинато веќе 10-ти ден се помагаат за чистење на оваа улица. Веднаш по ова јавување ние ќе се упатиме и по улицата број 40 за да направиме една анализа до каде е работата, уште колку треба да се работи со цел да се среди оној неред кој што настана на ова улица. Но исто така да најавам за нашите гледачи дека во текот на денешниот ден телевизија Нова истражува на доста интересни приказни околу тоа што се име потребно на граѓаните. Дали им е потребна само она физичка сила или сепак им се потребни и луѓе кои што ќе ги советуваат, кои што ќе им дават надеж, кои што ќе работат со мештаните на село Стајковци, дека ова е дефинитивно она најтешко кое што можеше да им се случи токму на овие мештани и токму поради причината дека загубија многу од нивниот тимот. Дел од мештаните загубија и свои родни, и свои браќа и сестри, пријатели, комши. На нив, на вистина, треба да работи тим составен од психијатри, тим составен од лица кои што ќе ги советуваат, ќе им дават надеж дека треба сепак ова да се издржи на некој начин, да бидам малку и посуров, треба и да се преболи и да се продолжи понатаму, бидејќи животот е таков, не знае што може да се случи во иднина.